Ги следите регионалните вести. На јавните површини, булевари и на кеот на Вардар во Гостивар периодов се спроведува акција за уредување и раззеленување. За оваа намена јавното предпријатие за зеленило ќе издвои околу 17.000 евра. Со подобрувањето на временските услови во Гостивар отпочна пролетното уредување и раззеленување на јавните површини. Активностите ги спроведуваат екипи на јавното предпријатие за паркинг и зеленило. Покрај секоја клупа на кеот на Вардар се засадува декоративно дрвце со што ќе се обезбеди сенка за налето, а се работи и на освежување на зелените појаси долж градските булевари и на кружните текови. За оваа намена предпријатието ќе издвои околу 17.000 евра од својот буџет. Вистина дека ние почнавме со хортикултурно уредување и тоа на некои локации, и тоа низ кеот на Вардар. Вие можете и слободно да снимате, веќе работниците работат таму. После двата булевара, Гоце Делчев и Браќа Диноси, и тука се работат на хортикултурно уредување, како и кружните токови. Моментално, овие инвестиции опфаќаат негде 16 или 17.000 евра, кои се средства од собственост на предпријатието. Откако ќе ја заокружат акцијата на шеталиштето, паркот и булеварите, од предпријатието планираат да продолжат со уредување и одржување на површините пред стамбените згради, иако како што велат поголемиот дел од дворните места се приватизирани од станарите. Ќе се работи на сите зелени површини. Да ви кажам дека и низ овие колективните згради, бидејќи повеќемина од овие зелени површини, колку што сум упознат, се приватизирани. Иако тие не се во наша надлежност, али во соработка и во консултација со градоначелникот Невзат Бејта, ние сме донели одлука и овие зелени површини да ги одржуваме колку што ќе може. Надлежните потенцираат дека уредувањето на јавниот простор е во корист на сите граѓани и апелираат до гостиварци да не го уништуваат, туку да го чуваат зеленилото. Уште една успешна крводарителна акција во секторот за внатрешни работи Тетово. За само 2 часа беа собрани 15 единици крв. Вработените во секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш ја покажаа хуманоста на дело. За само 2 часа од почетокот на денешната крводарителна акција беа собрани 15 единици крв. Денес во просториите на полициската станица Тетово се одржува редовна и традиционална крводарителска акција во соработка со МВР, Црвениот крст на Република Македонија и Институтот за трансфузиологија на Република Македонија. Акцијата е успешна, имаме собрано околу 15 на крвни единици, очекуваме се уште да се јават припадници од МВР од оваа станица на крводарителската акција. Акциите ни се секогаш успешни во полициските станици, имаме една добра, солидна бројка на крводарители од МВР и ја користам приликава исто да се обратам на гледачите и да ги повикам да ако не се вклучиле, да се вклучат во крводарителството, затоа што тоа е еден многу хуман чин, со едно дарување може да спасат еден живот и на тој начин да ни станат и членови во семејството на крводарите. Ослободување од партиципација и во цената за одделни здравствени услуги, како и 2 дена отсуство од работа се бенефитите кои ги добиваат граѓаните доколку даруваат крв. Освен овие, големи се и придобивките на крводарителите за нивното лично здравје, нагласуваат трансфузиолозите. Сите оние кои што сакаат да бидат хумани и да спасат нечи живот можат да дадат крв секој работен ден од 8 до 19 часот во просториите на службата за трансфузиологија при клиничката болница Тетово. Гостиварец повреден на работа и кражба во куќа во Боговиње, бележи полицискиот билтен. Од полицијата информираат и за 2 сообраќајни незгоди.
Во гостиварската болница вчера попладне околу 17 часот и 30 минути бил донесен 29 годишен гостиварец кој се повредил на работа во фирма Фабрика за челични производи лоцирана во атарот на Неготино Полошко. Со работна машина Јумба од производната хала изнесувал и придржувал буре со метални отпадоци во кругот на фирмата и паднал од машината, која била во движење при што добил телесни повреди на главата. По укажаната помош пуштен е на домашно лекување. Извршен е увид со учество и на представник од Државниот трудов инспекторат. Се расветлува причината за неговото паѓање од работната машина и се друго поврзано со овој случај. Завчера попладне помеѓу 18 часот и 20 часот и 30 минути за сега непознати сторители извршиле тешка кражба во куќата на 40 годишник во Боговиње. Искористувајќи го отсуството на домашните во овој период, насилно го отвориле прозорецот од кујната во приземјето и од дневната одзеле фотоапарат и камера. Од спалната 2 женски часовници, 3 парчиња разновиден златен накид и сребрен џердан со обетки, а од детските соби часовник и 2 паричника во кои имало околу 6000 денари. Со одземеното од куќата незабележани од никого ја напуштиле, причинувајќи вкупна материјална штета која се проценува на 84.000 денари. Извршени увити се преземаат мерки и активности за откривање на сторителите. Од полицијата информираат и за 2 сообраќајни незгоди. Имено вчера попладне околу 18 часот на автопатот Тетово Гостивар во непосредна близина на надвозникот за Седларце патничко возило Голф со тетовски регистарски таблици, управувано од 23 годишник од Радиовце, налетало, удрило и усмртило куче бездомник. Нема повредени во возилото, додека материјалната штета се проценува на 20.000 денари. Истиот ден, но 2 часа подоцна, на автопатот Тетово Скопје во близина на Добарскиот надвозник, во куче бездомник удрило патничко возило Опел Астра со тетовски таблици, што го управувал 49 годишен тетовец. И оваа несреќа завршила без последици по возачот и другите во возилото, а причинетата материјална штета се проценува на 15.000 денари. СВР Тетово во пресрет на пролетната сеидба со апел до земјоделците да не дозволат малолетници да управуваат со трактори. Воедно потсетуваат дека секое возило треба да биде регистрирано и технички исправно. До крајот на овој месец и во текот на наредните месец-два на поширокото полошко подрачје ќе се интензивираат земјоделските активности, а со самото тоа ќе се зголеми и вкупната сообраќајна фреквенција пред се по локалните и регионалните патишта. Поради тоа секторот за внатрешни работи Тетово апелира до собствениците на земјоделска механизација, најмногу на трактори, да не ги даваат да ги управуваат малолетници или лица без соодветна возачка дозвола, а што минатите години неретко се случуваше во овој период. Зашто малолетниците или лицата без потребните возачки вештини и умешност можат да ја доведат во прашање сопствената и безбедноста на другите учесници во сообраќајот, особено ако со тракторите се движат по фреквентни патишта кои водат до нивите и ако не се соодветно осветлени во вечерните часови или се технички неисправни, вели портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Истото се однесува и на собствениците на работни машини, градежни, за сечење дрва и друго, и ним им се советува максимално внимателно однесување во сообраќајот и придржување кон важечките правила и прописи, дотолку повеќе што во последно време забележано е дека вакви машини ги управуваат малолетници и создаваат опасни мешаници. Секторот за внатрешни работи Тетово повторно потсетува дека секое возило треба да биде валидно регистрирано, технички исправно и да го управува лице со дозвола. Во спротивно глобите се движат од 300 до 500 евра во денарска противредност. Импровизираните, односно рачно изработените машини пак воопшто не треба да учествуваат во сообраќај, туку на поинаков начин да се превезат до местото каде се планира нивна употреба, односно ставање во функција, велат од СВР Тетово. Институтот за економско истражување и политики Фајнестинг од Скопје денес на Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово организираше 2 тркалезни маси. Се дебатираше на тема како се трошат народните пари, колку се инвестира во животната средина. Еколошките проблеми да се решаваат со поголема координација на институциите од областа на животната средина, здравството и економијата. Само со ваков пристап може да се спроведат државните еколошки политики, кои се нереални и течат бавно. Ова е ставот на учесниците на тркалезната маса. Како се трошат народните пари и колку се инвестира во животната средина. Па нереално да кажеме, еве пример, ако имаме во стратешки документи дека ние до 2015 ќе рециклираме 50% од отпад, а не сме го рециклирале, а имаме 10-15%, значи нереално е. Или ако имаме дека
толку и толку ќе имаме таков и таков квалитет на воздуха го немаме, нереален, но мора да се стремиме кон тие стандарди, бидејќи се покажува дека животната средина е многу важен фактор на здравјето, но и квалитетот на животот. Учесниците посочија дека државата недоволно ги искористува проектите од ИПА програмата за заштита на животната средина, кои носат голем економски бенефит. И самото управување со отпад може да обезбеди економски бенефит за нашата држава, што во однос на давачки, значи зголемување на извозот на отпад, отворање на нови работни места и потикнување на иновациите и предприемништвото. Направената анализа на Сдруженијето Аква од Струга покажала дека трошоците за поставување на филтри на фабриката Юокром, комбинат кој се посочува како еден од најголемите загадувачи, се минимални, во споредба со загубите од неработењето на фабриката, кој е главен двигател во металуршкиот сектор во Македонија. Поголемата штета е затварањето на фабриката, значи остануваат без работа 1111, ако сеќавам точно, вработени. Економската активност исто, нели, влегувањето во БДП, значи има некои проценти дека Юокром влегува 2% БДП. Дека мерките за заштита на животната средина се спроведуваат бавно, како од приватниот сектор, така и од државните институции, говори податокот дека само едно од вкупно 8 регионални депонии во Македонија ги исполнува еколошките стандарди за работа. Како се трошат народните пари при поттикнување на вработувањето и социјалната помош беше втората тема на која се дебатираше на тркалезната маса. Јас сум Катерина Екимовска, доаѓам од ЗИП институт. Работевме на студијата за анализа на придобивките и трошоците за јавната политика трето дете. Конкретно што беше одјавено во анализа и кои се ефектите од политиките за Целта на анализата беше да направи една квантификација на ефектите од досегашното спроведување на мерката од 2009 до 2015 година. Во овој рок од 6 години немавме премногу простор да направиме некоја обсежна анализа, меѓутоа она што успеавме да го квантифицираме е да утврдиме дел од придобивките од трошоците и да дадеме некои насоки и препораки во однос на тоа, на релевантноста и понатамошното спроведување на оваа политика. Се разбира, има ефекти. Политиката навистина ги стимулира семејствата кои што имаат веќе две деца да се одлучат на трето дете. Евидентен е трендот на зголемување на бројот на третородени деца од година во година. До сега имаме околу од 2009 до 2015 околу 21.000 корисници на родителскиот додаток. Меѓутоа, во однос на вкупниот број на живородени деца во земјата, ефектот не е толку голем колку што се очекуваше. Меѓутоа, морам да напоменам дека сепак се работи само за 6 годишно имплементирање на политиката и нашите препораки се да се ревидира програмата во однос на таргетираната група и на можеби да се работи на целокупна програма за подобрување на условите за младите семејства, за фертилното население, за да можат самите да се одлучат за прво, второ, трето и повеќе деца. Што кажете, таа помош не може да биде во однос на парично, на начин друга помош? Да, значи, ако се работи на еден целосен пакет на програми, односно на подобрување на условите за младите лица во однос на нивните економски услови, животен стандард, решавање на стамбено прашање, потоа да се има програма за полесно интегрирање на жените на пазарот на труд и кои што би можеле да си дозволат да имаат повеќе од 1, 2, 3 деца, како и инфраструктурните услови, значи изградба на повеќе градинки, повеќе училишта во широм земјата, тогаш верувам дека целокупно програмата би имала многу поголем ефект и би придонело кон зголемување на стапките на наталитет на долг крог во нашата земја. Големи се трошоците во однос на трето дете кои што се изгубило во 6 години? Па да, до сега од 2009 до 2015 година како директен трошок мислам дека можеше да се уверите од презентацијата се потрошени околу 7 милиарди денари само за како директен трошок, односно како директен издаток за трето дете. Потоа има трошоци за кампања, има и индиректни трошоци, ќе има трошоци и за родителите кои што после 10-та година кога им престанува правото на користење на родителскиот додаток од 11-та до 18-та година, повторно ќе се соочат со трошоци за одгледување на тие деца, така што во главно нето сегашната вредност е негативна и поради тоа препорачуваме не да се укине,
Ние всушност не сме тука да дадеме некој пресек дали треба воопшто да продолжи оваа програма или не, но согласно нашите истражувања сметаме дека е препорачливо да се направи една ревизија на целата програма со цел поуспешно и поефективно спроведување на истата. Трговскиот центар Ремал за празникот на жената 8 март за своите потрошувачи обезбеди разни попусти и специјални понуди, како и музичко уживање со диџеј. Инаку продолжува практиката Ремал да организира специјални изненадувања за своите посетители за сите позначајни датуми и празници. Во името на целиот тим на Ремал, на припадничките од понежниот пол би сакал да им го честитам празникот, среќен 8 март, со најдобри желби. Овој пат сакавме да ги изненадиме покрај добрите попусти и понуди специјални што се изработи од нашите закупци. Со секоја купена сметка над 700 денари тие добиваат поклон од нас по една ружа. За да биде позабавно секогаш се грижиме, нели, овој пат имаме и диџеј. Диџеј Ники не дружи. Евидентирано е веќе поголема посетеност на молот, сега знаеме дека сите трчаат по добри понуди и супер шопинг. Тоа ни е особено драго и се надеваме дека ќе продолжиме со овакви ивенти во иднина. Македонија потполно ја затвори границата за илегалните мигранти, откако Словенија и Србија објавија заострени ограничувања за влез на бегалците, изјавил за Reuters неименуван функционер од македонското МВР. Во меѓуграничната зона меѓу Македонија и Србија блокирани се над 400 лица кои одбиваат да се вратат во Македонија, а не им се дозволува ниту да влезат во Србија. Според грчката агенција АНА, во кампот во Идомени има над 13.000 луѓе. Македонското МВР објави дека никој од мигрантите денеска не влегол во Македонија од Грција. Потполно ја затворивме границата, рекол неименуваниот функционер од МВР. Два фериботи со околу 700 бегалци и мигранти денеска пристигнаа во Пиреја. Според пристанишните власти во чекалните за патници во Пиреја во моментов се сместени 3070 бегалци и мигранти, а поради тоа што веќе нема место, многу шатори се поставени и надвор од објектот. Се очекува Црвениот крст да подели храна за луѓето, а денеска треба да почне да работи диспанзер кој ќе го постави медицинската асоциација на Пиреја. Во меѓувреме во близина на малиот Карпес остров Зурафа е пронајден дрвен чамец со 110 мигранти и бегалци, меѓу кои имало 40 деца и бебиња. Во Идомени пак моментално има 13.000 бегалци и мигранти. Условите во кампот се многу тешки. Словенија од полноќ веќе не прима мигранти без валидни пасоши и визи, соопшти Словеничкото министерство за внатрешни работи. Потегот е со цел да се намали бројот на мигрантите кои доаѓаат во Словенија од Хрватска, кои се членки на Европската унија, на нивниот пат кон побогатите земји на унијата. Српската влада соопшти дека била информирана од Лјубљанот и словеничките граничари од денеска ќе бараат од секој кој влегува на нејзина територија да има валидна виза на ЕУ. Србија, која не е членка на ЕУ, соопшти дека ќе почне да применува слична мерка за да го ограничи бројот мигранти кои доаѓаат од Македонија. Американски турист е убиен во нападот со нож, а 9 мина се повредени во јужното предградие Џафа на главниот град на Израел, Тел Авив. Поголем број од повредените лица се во тешка здравствена состојба. Напаѓачот прво прободел најмалку 3 лица во старото пристаниште во Џафа, а потоа трчајќи по булеварот почнал да прободува други луѓе. Нападот се случува во време кога во посета на Израел пристигнува американскиот заменик председател Џо Бајден. Целта на неговата посета е обновување на мировниот процес меѓу Израел и палестинците. Американските телевизиски мрежи јавуваат дека Хилари Клинтон и Доналд Трамп победија на нивните партиски избори во Мисисипи, една од 4 држави во кои се одвива трката за председателски кандидат. Трамп, според некои проекции, победил и во Мичиген, држава со најмногу делегати за партиските конвенции во јуни годинава. Легендарниот музички продуцент Сер Џорџ Мартин, кој ги обликуваше популарните Битлси во најважната музичка сила на светот, почина на 90 годишна возраст. Господ да го благослови Џорџ Мартин, мир и љубов за Џуди и незиното семејство, напиша тапанарот на познатиот бенд Ринго Стар на Твитер. Мартин важеше како петти член на составот. Тој беше продуцент, соработник и ментор на познатата ливерпулска четворка Џон Ленон, Пол Маккартни, Џорџ Харисон и Ринго Стар.
Денес имавме променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд. Утринската температура се движеше од 0 до 6 степени, а дневната од 8 до 15 степени. Утре не очекува умерено облачно време со услови за слаби врнежи од дожд. Утринските температури ќе се движат од 0 до 5 степени, а дневните од 6 до 13 степени. И тоа беше се што ви подготвивме во денешното издание на регионалните вести. Ви благодариме на вниманието и пријатно.